Добре, криптоентузиасти, длабоко во ноќта, од куќата на кимиджијата, моментално правиме анализа на пазарите со тоа што имаме некои битни вести кои што мораме да исподелиме со вас пред да продолжиме понатаму. Со тоа што денеска направиш една кратка, може би ова е подобра идеја за генерално од сега да го правиме, но нели се усовршуваме како одиме. Значи ова се неколку точки кои што ќе ги поминеме денес, чисто околу техничката анализа да знаете што уствари ќе очекувате во денешното видео. Значи прво ќе разговараме за DCG Genesis Grayscale во однос на тоа кои се вестите и што моментално се случува. Потоа ќе разговараме за краток осврт на доларниот индекс и каква е таму ситуацијата, затоа што знаеме дека е обратно корелиран од цената на Биткоин. Ќе направиме моментална анализа на 12 месечниот и 1 месечниот чарт, со тоа што на 12 месечниот имаме некоја нова вест која што ни е даде Кристијан, утредено ни е добри соработници на каналот. Интересна поставка во однос на тоа каква е моментална ситуацијата на 12 месечниот чарт, значи не е лошо да направиме еден осврт на макро чартовите, кој што ќе го направиме во овој дел, потоа ќе направиме и нормален техничка анализа на биткоин на дневна и неделна, временска зона чарт, Wyckoff акумулација, каква е ситуацијата на дневно ниво, затоа што исто да ја следиме, ако се сеќавате од како веќе го направивме Wyckoff едукациониот дел, и помошни чартови во однос на тоа каде се ногаме, тоа ќе биде прилика оно што ќе го опфатиме денес. Значи, ова е најбитното кое што треба да опфатиме денес, и ако има некои чартови кои што ми се пратени од луѓето кои што се работуваат со нас нормално, нашата заедница моментално што ја градиме, истите не можеме да ги земеме сите во обзир затоа што ќе биде премногу долго видеото, така да денеска ќе се осврнеме на овие работи кои што се моментално најбитни во овој дел од bear marketот. Е сега, значи како што кажавме, постојат неколку моменти кои што може да предизвикаат повторен Black Swan event, меѓу кои најбитниот моментално е DCG и неговиот Genesis и Grayscale, со тоа што ќе осврнеме внимание на три сегменти. Тоа е првиот Genesis и неговиот долг, ако се сеќавате после ситуацијата со FTX, каде што истиот има околу 170 милиони заврзани пари, како и оние 900 милиони кои што ги должи на Gemini. Потоа ќе се осврнеме на Grayscale и неговиот неуспешен ETF, кој што моментално резултира со луѓето кои што сакаат едноставно да се раздели овој фонд, оно што ќе го поразговараме, значи најдовме вести околу тоа, и DCG во глобала како мајка на сите овие компании и која е нејзината иднина. Со тоа што ќе напоменем уште еднаш, не се само ова Black Swan event, но ово е најпотенцијален моментално, иако, како што кажам, почеток на војна, да речеме, помеѓу Кина и Тајван е исто така еден од оние кој што може да се случи да направи колапс на пазарите уште еднаш, значи колапс не значи дека ќе одат до нула, колапс значи дека ќе имаме нова корекција. Значи немој да не сваќате погрешно, ова е само предупредување за тоа што може да се случи на пазарите, и кои се оние евенти, односно случувања, кои што може да предизвикаат дополнително коригирање на цената. Тоа е моментот кој што треба да го доловиме во оваа ситуација. Значи, рековме, таа војна е со некој еминентен почеток, како што можам да видам, значи има доста повторно зажестување, значи, иако има и други конфликти кои што може да го направат истото, ако се сеќавате, ние направивме видео, оние кои што не го погледнале, вратете се назад, ќе видите, имаме видео во кое што објаснуваме кои воени конфликти може потенцијално да го бутна пазарот повторно, додека исто така и ситуацијата со Mt. Gox, која што следува во следниот месец, значи сме доста близко до тоа. Ако се случи Mt. Gox конечно да ги врати оние 130.000 биткоини и 130.000 биткоин кеш, може исто така, доколку се случи она каскадно продавање на пазарот, да дојдеме до иста ситуација на Black Swan event, но тоа е подалеку, затоа мораме моментално да се фокусираме на онаа ситуација во моментов. Затоа и денес нема да разговараме, например, за Федералната резерва, затоа што истата се уште, значи знаеме дека на крајот на следниот месец имаме состанок и нема потреба сега моментално да се фокусираме на тоа, затоа што од сега па до крајот на јануари нема да имаме никаков проблем, затоа што истите нема да има никаква промена на политиката која што моментално е наместена, затоа, значи кога правиме техничка анализа, не можеме да се фокусираме на проблеми кои што доаѓаат после месец-два. Освен доколку немаме некоја промена во вестите или во она што се очекува во однос на тоа. Мораме да се фокусираме на оние проблеми кои што доаѓаат во моментов. А тоа е овој проблем. Значи, јас ви кажам уште на почетокот, иако моментално добивме добра промена на политиката од Федералната резерва, која што фактички престана да го зголемува на некој начин, да го буста самиот долар, со тоа што на некој начин тоа ќе олабави
останатите традиционални пазари и криптопазарите, со тоа што повторно денеска нема да имаме време да направиме анализа за традиционалните пазари поради тоа што имаме доста за работа, но во исто време, значи таа политика помогна во, да речем, стабилизирање на маркетите, затоа и немаме дополнителни падови, но и немаме соодветни растови. Е сега, покрај тоа, значи, како што кажавме, следниот проблем кој што моментално се развива, ако се кјавате Виреков, не можеме да заборавиме на DCG. Значи, DCG, тоа што нема вести, не значи дека не се случува нешто во позадина. Значи, ова е единствената вест што успеав да ископам 21 декември, верувајте ми, барав многу, едноставно нема вести. Со тоа што дури инвеститорите се тивки за тоа што моментално се случува, поради тоа што секој се обидува да, нели, направи што може повеќе за своја корист во оваа ситуација, а верувајте ми, ова е дувло на волци моментално што се случува и буквално секој е против секој. Сега ќе ви обяснам зошто. Значи, моменталната ситуација на DCG, ќе почнеме од таму, е моментално ваква. Значи, иако имаме дополнителни ситуации како Bitwavo, тоа е она холандска берза, која што моментално ја разоткри целата ситуација со DCG и покаже дека истите се неликвидни во оваа ситуација, исто како и самиот Grayscale, ние ќе почнеме прво со самата, самиот родител на сите овие и ќе објасниме што моментално се случува кај нив. Значи, накратко, приказната почна, ако се сеќавате, уште со колапсот на FTX, со тоа што во тој момент се покажа дека една од компаниите на DCG, значи, ако не сте го погледнали, имаме видео и за тоа, каде што детално ви снуваме, значи, DCG е мајка, фактички, составена од пет компании, меѓу кои што спаѓаат и Grayscale и Genesis, кои што се, Grayscale е фактички фондот на биткоини, кои што го имаат моментално од инвеститорите кои што инвестирале нели во овој фонд, додека Genesis представува своевидна рака за позаимување на оние кои што сакаат, нели, да речем од овој ешалон, зборуваме за accredited investors, нели, оние богати личности, кои што сакаат фактички да земат дел и потоа, нели, да вратат со камата. Некој вид на софистицирана банка за криптовалути, со тоа што во моментот, значи, Genesis се покажа дека околу 170 милиони имаат задолжено во FTX во моментот на падот. Што значи дека овие 170 милиони не можат да ги вратат и во исто време DCG беше принудена да практично даде околу 140 милиони са момент, значи, 175 милиони се заглавени во FTX, со тоа што 140 милиони самата DCG мораше да внесе во Genesis со цел да врати на оние најдостасани, да речем, клиенти, во случајов инвеститори, кои што си ги бараат, нели, своите влогови. И во оваа ситуација, фактички го запре на некој начин или го забави пропаѓањето на самиот Genesis со оваа инекција, така речено, финансиска, но тоа не го запре. Затоа што знаем и сами дека моментално има огромно побарување кое што го има Gemini кон Genesis и тоа се околу 900 милиони долари, кои што моментално представуваат долг кој што практично инвеститорите во Genesis преку Gemini моментално се организирани во две групи преку соодветни правни и финансиски консултанти, кои што фактички чекаат како Genesis ќе го реши овој момент. Со тоа што веќе имаат и поднесено, значи, она е, ако се сеќавате, кој што веќе го разговаравме во однос на ликвидациона постапка. Постапката во Америка не е толку различна како што е и кај нас. Значи, прилика се слични. Со тоа што она кој што прв ќе поднесе дека има побарување, тој ќе биде и прв практично намирен од онаа маса која што ќе остане за ликвидација. Е сега, не сме стасани до маса за ликвидација, не сме стасани до ликвидација затоа што Gemini се уште, извинете, Genesis се уште нема поднесено за банкрот. Но тоа не го менува фактот дека овие групи на инвеститори веќе поднеле. Значи, гледате сега, ако читате овој дел од самиот текст, ќе видите дека двете групи веќе поднеле фактички за помирување на својот долг, затоа што зборуваме за голем долг од 900 милиони, со тоа што во исто време значи, е познато и дека самиот DCG должи на Genesis, на својата компанија, заради, нели, буквално она претурање од шупливо во празно, знаете, кога фактички ви фалат пари, па се обидувате да помирите на една и на друга страна со оние пари кои што моментално ги имате, но моментално ова е класичен бенкран на оваа корпорација DCG, затоа што во исто време имаат луѓе кои што бараат пари да им бидат вратени од Gemini,
И во исто време имаат пари кои што треба да бидат вратени директно од DCG, како што е оној на P2O, како и моментално ситуацијата со Grayscale, каде што луѓето кои што моментално финансирале и инвестирале во Grayscale и купиле акции во противредност на биткоин во Grayscale фондот, кој што го има моментално исто така DCG, затоа што Grayscale е повторно компанија на DCG, и овдека имаме трета група на инвеститори кои што се незадоволни поради моменталната ситуација со Grayscale и ќе поразговараме за тоа малку подосна, но нели, имајте го предвид тоа. Станува збор за три различни инвеститори кои што бараат долговите да им бидат вратени назад. Е сега, почнуваме прво од самиот Genesis, затоа што истиот... Сега, проблемот со Genesis е дека се уште, значи не само на Genesis, туку на целиот DCG, било каков тип на одлив на пари е запрен. Значи, моментално, ниту едно лице или правно или физичко не може да повлече никаков тип на инвестиција која што ја внел во целиот DCG. Не само во Genesis или пак во Grayscale, току во целиот DCG во секоја компанија. Со тоа што, моментално, значи, нивниот CEO, Michael Sonnenschein, во она, значи, знаете како, за вашите инвеститори фактички на секој крај од годината треба да поднесете писмо во кое што им кажувате нели каква е ситуацијата и што се очекува. Значи, кажува дека се уште се обидуваат да направат реструктурирање и да направат обид да се спаси се тоа. И практично има неколку опции кои што моментално се обидуваат да ги спроведат со цел да се дојде до оние потребни пари кои што се потребни за да се затвори оваа дупка и на тој начин да се затвори овој случај и самата DCG со останатите компании да преживее. Со тоа што оваа дупка не е мала, ако се кјават, они бараа 1 билион. Значи, бараа 1 билион да се најдат средства нови инвеститори, што потоа го намалија на 500 милиони, очигледно нашле некого препоставам или пак нашле некаков тип на преструктурирање со цел да може да се покрие дел од овој долг. Значи, бараат оприлика 1 милион со цел да се подмират сите оние кои што моментално ги бараат своите средства назад. Е сега, проблемот е што знаете и сами дека голема веројатност е дека тоа не може, значи, нови инвеститори не се заинтересирани посебно кога вас компанијата ви е пред пропаѓање. Значи, тоа е најголемиот проблем, што DCG моментално не е пред пропаѓање, затоа што они навистина имаат средства. Проблемот е што нема доволно во моментот да ги подмират оние кои што си ги бараат назад. Повторно зборуваме за класичен бенкран. И поради оваа причина може да се случи оно што го кажуваме. Ако се случи да имаме бенкран, значи зборуваме уште поголем, каде што нема да има, значи ќе мора да признаат дека не може да ги подмират овие, значи они моментално тоа го прават. Одложуваат на време со цел да најдат начин како да го решат тоа. Проблемот е ако паднат, станува збор за, сега ќе кажам, че страшно е, генерално големината на DCG е многу голема на нашиот криптопазар за падот кој што ќе го преживееме доколку тоа се случи. Значи, сега прво ќе поминеме преку неколку опции кои што моментално се обидува да ги направи DCG со цел да го затвори ова. Значи, прво е дека 20% од акциите во GBTC, а акциите во GBTC се уствари Grayscale акциите во кои што фактички вие не купувате биткоин, туку купувате хартии од вредност, наречени GBTC, затоа што е Grayscale, кои што вас ви нудат против вредност во биткоин. Так, фактички, они имаат кастади над биткоин кој што вие купувате, а вие имате хартии од вредност во против вредност на тој биткоин. Е сега. Они моментално предлагаат, значи ова повторно треба биде дозволено од страна на SEC, затоа што нели тие се уствари во Америка одговорните за хартија вредност, значи треба биде одобрено да можат 20% од акциите кои што моментално ги поседува самиот Grayscale и да речем DCG, да ги практично продадат назад на луѓето кои што сакаат да решам да излезат фактички од сето ова, значи едноставно да ликвидираат 20% од овие хартии од вредност со цел да може да покријат, но тоа треба да биде дозволено од секи, многу луѓето велат дека тоа сек нема да го дозволи, затоа што ваков тип на дозвола ќе значи дека фактички се врши своевидно манипулација на фондот, затоа што идејата и договорите кои што се попишани во самиот GBTC е дека овие средства не може да бидат вратени назад. Значи, на овој начин, фактички го нема во самиот договор. Останува да видиме како и да е. Ова е една од идеите кои што моментално ги има да ликвидира дел од долгот. Додека нуклеарната опција, која што моментално стои на маса, е да го ликвидира целиот фонд со тоа што фактички ќе го ликвидирањето ќе значи да ги вратат на оние кои што моментално инвестирале во GBTC, во противредност да добијат биткоин директно,
како под свој кастади. На тој начин фактички ќе можат да го ликвидираат целиот фонд и оние средства кои што ги имаат заклучено во самиот фонд, во самиот GBTC, да може да ги користат со цел да ги покријат фактички дупките кои што моментално се наоѓаат во нивните компании. Е сега, проблемот е ако тоа се случи, имаме огромен, огромен одлив. Значи, замислите, они имаат 630.000 биткоина во овој фонд. Замислите, тоа најднаш ќе се врати на пазарите, поради тоа што јас верувам дека од страф многу од овие инвеститори би го продале тој биткоин. Значи, тоа е, затоа и се вели нуклеарна опција. Е, тоа е оној Black Swan event најлошиот кој што може да се случи, кој што на вистина многу ќе го оштети целиот бит, целиот криптопазар. Значи, затоа што ќе имате масивен сел. Значи, проблемот е што доволно е еден да продаде, за сите да бидат уплашени и сите да продадат се оно што би добиле од GBTC фондот. Но тоа е, пак ќе кажам, тоа е последен, значи степен, тоа е најлошата опција. Тоа гледате, имате сега, например, некои идеи, како што е, например, помалку радиоактивна опција, како што они ја нарекуваат, во која што, наместо да се, значи, проблемот е што они предходно пробале да ги продаваат своите акции на други инвеститори, како што знаем и сами, затоа и самиот GBTC моментално се тргува со 50% под, значи хартијата од вредност GBTC тргува 50% под вредноста на биткоин. Си замислите колку ефтино се продаваат и пак никој не се ти ги купи, затоа што моментално нема доверба нито во криптосекторот, нито пак во DCG, затоа што е во голем долг. Е сега, следната опција која што моментално DCG става на маса е да даде дел од своите GBTC, затоа што знаеме дека самиот Grayscale, самиот DCG е најголем практично доверител, најголем инвеститор во овие хартија од вредност, да даде дел од овие на институција. Со тоа што ваквото давање на институција ќе значи дека ќе треба голем дел од, да речам, значи, зошто е толку битен овој GBTC фонд? Во договорите кои што инвеститорите ги попишуваат со DCG, за да имаат хартија од вредност во GBTC, даваат 2% од вкупниот биткоин на DCG. Значи, тоа е фактички на некој начин како што вие кога имате картичка во банка. Значи, вас ви наплакаат на годишно ниво за апкип, така, за чување, фактички за тоа што вие имате сметката. Во оваа ситуација, значи, самиот DCG им наплака 2% на луѓето кои што моментално инвестирале во овој фонд со цел да практично ги чува. Значи, на тој начин за чувањето им наплака 2% за да го проложи понатаму да го чува биткоинот во нивно име. И со ваквото наплакање, фактички вие 2% е огромна, огромна сума, затоа што они стотици милиони долари добиваат од оваа рента која што ја наплакаат еднаш годишно од сите они кои што инвестирале во GBTC. Е сега они треба дел од ова да се откажат, затоа што ако они фактички го продадат овој дел, да речем, пример, 30% од оно што го поседуваат во GBTC да го дадат на некоја институција, на тој начин фактички и тој дел од оно што треба да го наплатат 2% на годишно ова треба да го дадат на таа институција. На тој начин се откажуваат од многу голем дел од собствените приходи кои што ги имаат, затоа што моментално Grayscale е најголемиот, да речем, профитер во целата DCG. Или пак имаат опција да продадат една или две од оние компании кои што се во DCG. Како што е CoinDesk, најголемата крипто нјуз агенција, исто така поседувана од DCG, или пак Luno Investment, која што е дел исто така како компанија, која што е базирана во Јужна Африка. Значи, ова се неколку опции кои што моментално се на маса за да се разгледаат и да се види како да се затвори. Е сега, значи, пак е напомена. Не заборавайте дека DCG има огромен капитал. И они навистина имаат опции со кои што може ова да го средат, но мораме да видиме дека тоа ќе се случи. Во моментот кога ќе се случи, дори тоа ќе разговараме дека оваа опција или овој проблем е надминат. Но дури и делумно пропадење на DCG, како што, например, DCG самите изјавија дека ако Genesis не може да успее да ги подмери, ќе го затвора. Тоа значи дека дел од DCG фактички ќе престане да постои, а тоа повторно ќе донесе страф на пазарот, затоа што Genesis е голем, голем играч. Значи, повторно ќе имаме, ова е уште еден дел од оној contagion кој што моментално се шири од FTX. Значи, не го заборавајте тоа, останува неколку опции на масата да видиме како тоа ќе се одвива, со тоа што рековме, ситуацијата со Grayscale е исто така проблематична, затоа што моментално на Grayscale, по не знам кој па, повторно му беше одбиено да добие ETF. Значи, тоа беше, оствари, главната карта на која што моментално играше целиот DCG. Ако добија ETF, они фактички ќе можеше, значи, зборуваме спот ETF,
Ако се сеќавате, јас неколку пати со Елена напоменав, ако не, ќе го ставам на крајот од нашето видео во предлог, значи за ETF. Фактички ние имаме направено посебно видео кое што објаснуваме точно што представува. А на тој начин ќе може и самите вие да, нели, да видите за што точно зборувам моментов, но морам нели да се држам на темата затоа што ако објаснувам што е сега ETF, ќе преземе премногу време. Ако не, вратете се и погледнете во тоа видео. Прво, со тоа што Spot ETF, кој што ќе беше одобрен потенцијално на Grayscale, односно DCG, ќе значише дека они ќе можат целиот овој фонд да го преместат за тргување како отворен фонд на било која берза. Ако тоа го направат, тоа што они ќе можат директно да го користат биткоинот за тргување на берзата и на тој начин фактички ќе добија многу поголем профит за тоа што ќе бидат првите кои што им е дозволено да тргуваат директно биткоин. Значи не зборуваме фьючерс или опшенс биткоин, каде што вие фактички тргувате само хартија од вредност во противвредност на биткоин. Овдека, они ќе можат директно да тргуваат со биткоин и ќе бидат првите кои што го имаат тој фонд и тоа значи многу голема работа за тоа што сите компании во Америка ќе можат само преку GBTC на Grayscale да тргуваат биткоин директно легално. Така да, тоа не се случи и моментално Grayscale поднесе тужба против SEC поради тоа што нема основи зошто не им е дозволено по не знам кој пат. Има повторно одбиено барањето да добијат спот BTC ETF. Поради оваа ситуација, моментално имаме недоверба кај многу од оние кои што веќе поседуваат GBTC. Со тоа што моментално се бара од страна на инвеститорите, значи за тоа што нели сега овој Sonnenschein, значи нивниот CEO, кажа дека нели се обидуваат дека на вистина работа на тоа се да се неутрализира, да се дојде до ситуација во која што повторно ќе тече секако што треба, но проблемот е што многу од инвеститорите повикуваат или да се зголеми ова тендер офер, каде што ќе се продаде дел од ETF-от, односно биткоинот кој што го имаат, со цел да се направи профит и да се зачува и понатаму како и целата GDC, така и да се подмира долговите, а додека други повикуваат на тоа да се намали овој 2% практично што го наплаќаат за услугата за чување на BTC на 0,2 или не знам како. Поентава е што на тој начин фактички со намалувањето на ова они кажуваат дека и понатаму ќе има доверба во фондот. Односно поентата е ако не можете да го реализирате она што ни ветивте дека ќе го направите, намалете го фиту затоа што и овие инвеститори чекаат, фактички они на тој начин чекаат да дојде ситуација во која што на Grayscale ќе му биде даден можност директно да тргува биткоин на берзите, но тоа не се случува. И поради ова гледаме дека ова се уствари луѓе кои што поседуваат, гледате. Значи ова се луѓе кои што се поседуваат моментално GBTC и велат дека се незадоволни со 2% фи, затоа што ова моментално на вистина представува многу од она што го фактички замислите 2% од вашиот профит на годишно ниво ви опаѓа без разлика на тоа дали ќе се случи профит или лос. Значи во секој случај вие 2% мора да платите на DCG. Тоа е голем проблем. Е сега, следно нешто што моментално го гледаме е самиот Bitwavo, кој што во оваа ситуација на некој начин го откри делот со неликвидност на целата DCG. Затоа што на почетокот ние верувавме дека е само Genesis во прашање, каде што DCG се огради и каже дека они помогнале колку можат, но можно е Genesis да престане да постои. Е сега, во оваа ситуација Bitwavo е голема менувачица од Холандија, која што јас не знам дека постои искрено, не може да ги знаете сите, со 1,6 билиони моментално под менеджмент, од кои што 280 милиони биле дадени на DCG директно, кога им биле потребни фактички во овој период предходно, со тоа што проблемот е што моментално било каков тип на повлекување е забранет и на тој начин овие 280 милиони се заглавени фактички во самиот DCG. Е сега, многу добра страна на оваа менувачица е тоа што они на крај буквално излегуваат и кажуваат дека со нивните заработки од претходните две години ќе ја покријат вкупно, имаат и повеќе од вкупно да можат да покријат загубата која што инвеститорите имаат со инвестирање во DCG преку нивната Bitwavo. Тоа е многу добро затоа што на некој начин ги намирува инвеститорите да не мора да се секираат дека на вистина, на еден или друг начин, на вистина Bitwavo, оваа која и да е, има доволно средства за да ги покрие
Овие, доколку не верувате ми, со оглед на фактот дека истата е регистрирана во Холандија, значи холандските авторитети веднаш би излегле, затоа што поентата на овие министерства за финансии и министерство за хартија од вредност, или да речем како и да е, инспекции што и да е, е да ги заштитат да инвеститорите. И ако видите како нешто се случува, а битвало на вистина нема 280 милиони да ги врати на оние кои што инвестирале, они до сега веќе ќе реагира и битвало ќе беше затворена. Значи, во таква ситуација вие не можете да чекате и да се надевате дека битвава ќе се снајде, затоа што ова ќе стане многу поголем. И поради таа причина, значи, јас верувам дека може на вистина изгледа како ова менувачица за да има доволно да ги подмири своите инвеститори и затоа и истата моментално не се брза со побарување од DCG. Значи, проблемот е што во оваа ситуација гледаме дека сите некако чекаат да видат како ќе се заврши сето ова. Е сега, во однос на ситуацијата која што моментално се случува, има уште еден предлог кој што на крај нарочно го испуштив, а тоа е дека DCG не поседува само биткоин. Поседува и многу други средства, а ова е нивното портфолио. Значи, моментално Месари, истата она која што се откаже од Binance, значи, ги има буквално големината на портфолиото на DCG. Значи, ова е фактички затоа што они мора еднаш во квартал, затоа што се се уште нели компанија во Америка, еднаш во квартал мораат да пријавуваат колку поседуваат, без разлика дали станува збор за дигитални или пак за реални средства и мораат постојано да ги објавуваат. И според Месари, затоа што ова е исто така, значи, ова е компанија која што врши ревизија. Значи, моментално, јас ги отворив овдека на портфолиото на DCG, заедно со генералните валути, и ќе можеме да погледнеме на 30 дена која е нивната разлика. Зошто е тоа битно? Затоа што моментално кружи гласина дека DCG се обидува да ги ликвидира останатите. Значи, нормално, вие биткоин последно нешто што го продавате. Така, значи, затоа што знаеме и сами дека DCG има многу удели во многу различни проекти, кои што како такви им носеа многу профит во претходниот пул маркет. Со тоа што они и понатаму ги имаат истите. Значи, они никош не се ослободија од нив. Може би продале дел, но генерално имаат голем удел во многу проекти моментално во криптосферата. Е сега, се сомневаат многу, да речам, извори дека или се обидуваат да ги ликвидираат сите овие проекти, односно нивните удели, со цел да соберат средства и да ги надминат овие препреки, односно да ги подмират овие долгови кои што ги имаат, или пак, тоа е пострашната верзија, дека моментално или Genesis или DCG директно се обидува да ликвидира се што има во рака, со цел да подмири што може повеќе пред да поднесе за банкрот. Тоа е она нуклеарна опција за која што разговараме, то не значи дека ќе се случи, но мораме да ги земеме сите потенцијални ризици во предвид. Значи, уште еднаш ќе кажам, главната цел на нашиот канал е да видиме кои се сите ризици кои што може да настанат во овој период и затоа мораме да ги земеме и овие работи во предвид. Сега ќе ви покажам дека ова е основен показател дека на вистина нешто многу негативно се случува, посебно со оглед на фактот дека овие проекти кои што моментално ги поседуваат, значи ова се голем удел поседуваат, гледајте, ова е колку билиони и милиони моментално поседуваат во овие проекти. Со тоа што, ќе ги споредиме овие проекти со генералната слика на моменталните промени во остатокот од проектите и ќе видиме дека на вистина имаме огромна разлика. Значи, прост пример. Прво ќе ги погледнеме како изгледаат моментално проектите кои што ги поседува самиот DCG. Значи, гледајте. Оставете го Ethereum Classic. Значи, Ethereum Classic моментално не е битен. Извинете, Ethereum. Почнуваме од Ethereum Classic надолу. Затоа што јас верувам дека Ethereum и Bitcoin се последните ствари што ќе ги продаде овој огромен ентитет. Значи, затоа што тоа се најјаките ствари кои што може да ги поседувате на овој пазар. Ethereum Classic одамна е познато дека поседуваат многу, гледајте. Значи, моментално истите во оваа ситуација, значи, има огромна количина на Ethereum Classic, тоа е што сигурно познато. Е, сега гледајте. Значи, Ethereum Classic во последните 30 дена изгубил 20%, а во последните 90-43%. Така, со тоа што можеме да видиме дека сите коини кои што ги држат се опрелика со иста ситуација. Filecoin 30-48. HBAR, ово е единствениот кој што држи, да речем, по-добро, 14-27. Flow 34-55, значи во 30-90 дена. Така, Zcash исто така не е лош, со оглед на фактот дека е 30% на 90 дена, па е оприлика сличен на останатите. Mana 20-54, Graph 4-39, значи тоа, нели,
пак на крајот кој ќе видиме на 90 дена сите се во прилика од 30 до 50% во минус. Значи, зборуваме само за овие, а има уште. Но ние моментално ќе обрнеме внимание само на најголемите кои што моментално ги имаат во целиот криптопазар. Ако ги споредиме со, значи овие се отприлика сите 30 до 50% на последните 90 дена, со тоа што и во последните 30 дена имаат отприлика од 15 до 30% во минус. Така. Значи, ќе погледнеме, другите не се толку лоши. Значи, идејата е дека на 90 дена, е, пример, BNB, XRP, 13 и 18%. Добро, точко и нема ни да огледаме, со оглед на факто дека точко и не сранје. Добро, ADA е многу погодена, тоа е сигурно, но гледајте, 15 со 30, горет, 9, Tron, Litecoin, плюс 27, значи дори и во плюс е, Solana не ја гледајте, со оглед на факто дека Solana е исто така во големи проблеми, Uniswap, 5 со минус 20, Avalanche, 9 со минус 30, значи, генерално гледаме дека пазарот не е толку лош, е, 14 со 24, колку што моментално се лоши коините кои што ги држи DCG. Тоа значи дека во оваа ситуација голема е веројатност дека они на вистина се обидуваат да ги ликвидираат портфолијата кои што ги имаат во овие коини и на тој начин фактички да прикупат она што им е потребно со цел да го затворат својот долг. Значи ова е повторно. Иако е на некој начин само спекулација, можеме да видиме дека на вистина има логика со оглед на фактот дека оние кои никој што на вистина ги држат во најголем обем, се многу погодени во последниот период од овој еден месец, откако постои овој проблем. Е сега, значи, тоа е битната работа која што можеме да ја увидиме, дека моментално се уште овој голем ризик е на пазарот, и аз затоа се уште имам 20% од моето портфолио во стейблкоини поради опцијата која што може да се случи, да или Genesis пропадне, или Grayscale го растори барем дел или целосно својот GBTC фонд, или пак DCG, што е најлоша варијанта, пропадне. Значи, тоа се можности, мораме да видиме како се тоа ќе се одигра, но додека тоа не се заврши, јас не можам да кажам дека со сигурност сме утврдиле дека се ногиме на самото дно на овој пазар и мораме и понатаму да бидеме препазливи, а затоа се уште 20% од своето портфолио го чувам стейблкоини во случај да добиеме следен пат. Следен пат не значи дека ќе одиме до нула, следен пат е она што ние го очекувавме дека потенцијално ќе се вратиме до она ниво во кое што фактички се ногевме во претходниот failed bull run. Значи, ако се вратиме на дневно ниво, значи, фактички, ова е она што ние го очекуваме, а тоа е пат до предходниот, само момент, ќе треба да се вратам на дневно ниво, за да може да покажам точно, значи, она што ние кажаме, дека се уште се сомневаме дека може не пат до предходниот неуспешен bull market во 2019 година, е уствари около 13.800, а ќе покажеме и на макрочартот зошто, но ќе дојдеме до тоа малку подоцна. Сега прво, значи, запамтете го ова, затоа што ова е уште една интересна работа која што може да не донесе до потенцијално ново дно, што не е ништо страшно, значи тоа ќе биде само малку подолг bull market, bear market, до оно што го очекувавме. Барем тоа е како ние гледаме. Нормално мора да направите собствена анализа, ова не е ниту финансиски совет, ниту па можеме да ви кажеме што да правите, ова е само оно што ние моментално го гледаме на пазарот и секој од вас треба да го направи истото. Значи не може целосно да се попрете на нашата анализа, секој мора да направи собствена анализа со цел да биде сигурен за оно што моментално го прави на пазарот, затоа што на крајот од денот само вие сносите ризик за вашето портфолио и бидете свесни дека ова што ние го нудиме е финансиска едукација, не финансиски совет. Значи ова е само да ве научиме како да бидете одговорни за собственото портфолио и за собствениот ризик. Следно за кое што разговараме, значи повторно. Останува да видиме, во тек сме, ги следиме овие работи, ако има некаков итен момент, ќе гледаме веднаш да ве известиме за тоа, доколку некој добие вести за оваа тематика, ќе ве замолам, пратете ни ги нас, без разлика дали е тоа на Facebook, дали е на Instagram, каде и да е, пратете ги или оставете ги во коментар, ние веднаш ќе ги провериме и доколку има нешто битно, веднаш ќе го направиме, дали шорт, дали некој апдейт видео, ќе го направиме и ќе го покажеме на нашиот канал. Тоа е околу првата тема, иако е најстрашна, моравме да направиме соодветен апдейт, затоа што моментално има многу малку информации, а многу работи се случуваат во позадина за кои што не сме соодветно известени и тоа е многу лошо. Затоа што најчесто кога се чути нешто, има многу голем проблем во позадина. Е сега, доларниот индекс моментално, затоа и реков краток осврт, затоа што ако погледнеме моментално и се вратиме назад на месечно ниво,
гледаме дека сме во потворен пат. Значи, гледаме дека моментално нема запирање и дека буквално оно што го видовме на месечен, на месечните чартови, значи одигрува. Ова е веќе трет месец како сме во пат и јас не гледам потенцијал за корегирање нагоре, со тоа што рековме дека ова е главната зона помеѓу 103,16 и 101,9, која што ќе представува следен опор. Гледаме дека моментално сме добиле корекција нагоре од самата зона. Со тоа што не заборавајте, ова е заради тоа што Федералната резерва престана да ги качува рейт хајксот со толку голема големина како 0,75% на месец или два, зависи тоа кога имаат останоци, нели? И на тој начин гледаме дека веднаш тоа резултираше со пат на вредноста на доларот. Значи, тоа можеме да го видиме на секој дел, значи на месечно ниво имаме потврден пат, на недално ниво исто така од паѓањето од овој канал, кој што беше фактички и целиот bull market, и моментално губење на ова ниво од 2002 година, со тоа што моментално направивме и пониско дно. Значи, знаете, секогаш кога имаме на ваков макрочарт, макротренд во кој што имаме повисоки дна и повисоки врвови, значи истиот и понатаму продолжува нагоре. Додека во првиот момент кога ќе успееме да го поминеме претходното дно, значи дека сме имале промена на трендот и дека очекуваме истиот да продолжи надолу. Со тоа што нели нормално дека ќе имаме корекции нагоре, ништо не паѓа само надолу и гледаме дека моментално на недално ниво полека чартот се врти во нагорна линија постепено со цел да ја направи оваа корекција, затоа што гледате дека и нагоре и надолу секогаш имаме корекции кои се случуваат во самиот чарт, кои што би ни фактички го покажале следниот дел на корекција, затоа што јас пак ќе кажам, верувам дека ова поле жолто моментално што го гледаме ќе биде доста јак, да речам, сапорт, односно отпор, тоа е поддршка на цената, со оглед на фактот дека ова се претходните два bear маркети или bear market дна на биткоин. Значи тоа ми покажува колку јаки биле овие врвови во тој момент, што сега моментално верувам дека ќе биде соодветна поддршка на цената на DXY индексот, но повторно, тоа не е причина за страв, тоа е само момент во кој што ќе добиеме некоја блага корекција нагоре, пред да добиеме повторно паѓање на DXY индексот, затоа што ова кореспондира и со политиката на Федералната резерва, која што кажа дека не планира веќе да ги зголемува рейт хајксот, ако и понатаму инфлацијата продолжи да паѓа. Значи затоа и реков, ова е тематика која што ќе оставиме за следната анализа. Сега моментално беше многу побитно да се осврнеме на DCG. Значи, уште еднаш, самиот моментално Fed кажа дека и понатаму ќе продолжи, значи не со со тоа што таквата политика со незголемување на рейт хајксот во толку голема количина, како што беше претходно 0,75%, значи истите не само што кажа дека нема да зголемува со толку големо темпо, туку и кога ќе достигне до одредена граница која што за нив очекуваат дека е доволно, а сите веруваат дека тоа е околу 5%, дури и кога беше поставено прашање не одговореа директно, но и нивната мета представува негде околу 5%, а моментално сме на 4,5% каматна стапка на се што испаѓа од Федералната резерва, односно сите нови произведени пари. Во оваа ситуација 5% би била стапката која што истите ќе ја задржат во одреден временски период, со цел да ја донесат инфлацијата до 2%. Ако тоа продолжи понатаму, тоа значи дека доларот веќе нема да го има оној драйв, онаа сила која што моментално го бусташе за и понатаму да се движи нагоре, и поради оваа причина очекуваме дека истиот конечно ќе се коригира во следниот bear market надолу. Значи затоа и не очекуваме некои огромни корекции или пак дека ова е корекција за следното движење нагоре. Значи самата Федерална резерва со нивната политика уствари го запре движењето на доларот, што е многу битно во оваа ситуација за да можеме да утврдиме макро топ на доларот, кој што соодветствува со макро дно на биткоин. Сите оние кои што ова прв пат го гледа, значи само на кратко ќе го покажеме. Значи буквално моментите во кои што имаме макро врвови на доларот ни представувале макро дно на биткоин како оваа ситуација, со тоа што неговото паѓање предизвикува bull market за биткоин, макро врв, макро дно, како што можеме да видиме, со неговото паѓање представува следниот bull market на биткоин, така и во оваа ситуација очекуваме дека ова беше макро врвот, кој што со неговото паѓање, како што кажавме, очекуваме дека ова постепено ќе се претвори во следниот bull market. Тоа е основната
аналитика што моментално ни е битна во оваа ситуација и само на кратко ќе погледнеме на дневно ниво, затоа што и покрај последниот rate hike од 0,5% гледаме дека цената и понатаму продолжува да паѓа во овој канал, иако моментално имаме мал излез од истиот, значи се уште не сме завршиле оваа неделна свеќа и може да биде само корекција до горната страна пред повторен пат надолу, што искрено јас очекувам дека ќе биде случајот затоа што интересот за доларот се повеќе и повеќе опаѓа, поради тоа што го нема оној она сила која што до сега го буткаше нагоре, затоа и верувам дека гледа како паѓаат самите rate hikes, така ќе постепено паѓа и самиот долар. Значи тоа е околу доларот, нема да правиме на традиционалните моментално пазари, затоа што нема доволно време за тоа, но многу битно е, и сега ова е оно што Кристијан ни го прати, значи му благодариме уште еднаш за соработката. Ова е на тоа што го кажувам постојано, заедницата може многу повеќе од еден човек сам, затоа што едноставно не може да изследите сите чартови и сите вести во исто време и многу е добро кога имате помош, барем да можат да ви ги воочат оние работи кои што сте ги промашили. Значи, прво, ќе поразговараме за оние 12 месечни свеќи за кои што сите се исплашени, односно ова е прв пат да добиеме во историјата на Биткоин engulfing свеќа. Зошто е тоа битно? Значи, engulfing свеќа значи дека доколку имаме поголема свеќа од предходната во обратен правец, тоа значи дека имаме промена на трендот. Во оваа ситуација, тоа што многу луѓе го кажуваат, како и еден од оние кои што има канал, CryptoStef, е дека ваквата engulfing свеќа ќе значи дека во оваа ситуација веќе имаме промена на трендот и дека ќе добиеме некој макро bear market во наредните неколку години. Е сега, зошто мислам дека тоа не е така? Значи, за разлика од останатите традиционални пазари, каде што ова, например, би било голем знак, да не забораваме дека овдека целиот, значи, целата вредност на биткоин е директно водена од алгоритамот, од неговиот халвинг. Што значи дека на секој халвинг, што намалува и на инфлацијата, вие дополнително имате забрзување на купувањето на биткоин и тоа, како што можеме да видиме до сега, во сите овие три циклуса, каде што сме имале халвинг, предизвикало следен bull market. Не гледам причина зошто тоа нема да се случи и повторно кога ќе дојдеме до мај 2024 година. Друга работа, значи оваа корекција кој што моментално ја гледаме, доколку погледнеме на 12 месечно ниво, значи е директно ретест на претходниот хај, кој што е практично ова ниво на 12 месеци кој што е представено овие две свеќи, односно крај на овој бул и почетокот на овој бер. Значи, со тоа што и да проложи понатаму надоле, буквално ќе дојде до оно ниво кое што ние постојано го кажуваме, а тоа е 13.900 до 13.800, кое што ако се вратиме на неделно ниво, многу појасно можеме да видиме дека представува претходниот bull market. Не, фактички на месечно ниво се извинувам. Да. Значи, на месечно ниво можеме да видиме дека тоа е тој левел кој што моментално го гледаме и представува претходниот обид за bull market, како и каде завршуваат самите свеки во blow of top bull market од 2017-2018 година. Така да, мене ако ме прашувате, ова е логично ниво, кое што моментално представува, ќе представува многу солидна поддршка, заедно со 400 неделната средна вредност, која што до сега не сме направили никогаш ретест, и во оваа ситуација, ако продолжиме понатаму, и оваа 12 месечна свеќа, која што моментално ја гледаме, практично направи ретест на ова ниво, ќе дојде до ситуација во која што ќе направи ретест и на самата, во оваа ситуација нема вие 400, не само момент. Значи, не 400, не, но току 300 месечна, фактички во оваа ситуација е 300 месечна средна вредност. Значи, гледаме дека и ова, и нивото кое што овде како гледаме, би бил солидно дно за потенцијален пат на биткоин и почеток на следниот бул. Повторно, ова не можеме да бидеме сигурни се додека не го видиме, а Black Swan Event би можел да го донесе биткоин повторно до овие нивоа кои што веќе ги спомнавме. Останува да видиме дали ќе биде тоа така, затоа што знаете и сами дека во оваа ситуација не можеме да бидеме сигурни како се тоа ќе се одигра, се додека не видиме како ќе се одигра, затоа што ако се сеќавате на макро ниво, веќе неколку пати го разговаравме ова, значи самиот биткоин има циклуси кои што се предодредени. И гледаме дека халвинзите, овие жолти линии, моментално предизвикуваат буквално да имаме точно во одредени моменти врвови и дна на самиот циклус. Значи, моментално, уште во почетокот на првиот врв, гледаме дека имаме од
истиот, ако ги измериме овие работи, до крајот на овој циклус, можеме да видиме дека точно се случува на иста временска димензија. Како што е, например, во оваа ситуација. Од првиот bear market, значи од првото дно, имаме 18 месеци до самиот халвинг, 35 месеци до самиот врв и 47 месеци до самото дно. Истата ситуација и овдека. Значи, од ова дно имаме 17, односно 18, што е само еден месец, нема голема разлика, до самиот халвинг, 35 месеци до самиот врв и 47 месеци до самото дно, доколку успееме да го утврдиме во овие два месеци. А моментално, во претходниот, ние веќе имаме утврдено дно и доколку не добиеме Black Swan Event, не гледам причина зашто тоа не би било уствари самото дно што нас овдека ние веќе предодредено од самиот циклус. Со тоа што ако тоа се случи, и ако тоа било дното во претходниот месец, ние буквално ќе добиеме следен халвик на 17 месеци од сега, што повторно одговара на целиот овој циклус кој што моментално го гледаме, алгоритмички предодреден од самиот алгоритм на Биткоин. Останува да видиме, но јас не гледам причина и ако не се случи Black Swan Event, не гледам зошто би направило поинакво дно, но нормално, како што кажавме, не можеме секогаш да бидеме сигурни дека ова ќе функционира, затоа што знаете и сами дека чартот и економијата се жива наука и мораме постојано да ги следиме. Но досега овој циклус не потфрлил и затоа не гледам причина зошто не би му верувале се додека не се случи она што, нели, го разговараме, односно доколку не би се сменил. Исто така, значи тоа беше околу макро делот, односно биткоин анализата и затоа и гледам дека барем според нас нема потреба од страф. Таквата енголвинг свеќа може само да предизвика падење до оној врв кој што ние го очекувавме од 2019 година и дно кое што нас не е буквално најлоу точка која што очекуваме за биткоин чартот. Така да нас генерално на макроанализава не ни изгледа како проблем. Повторно, секој има своје видување, но нас генерално не ни изгледа како проблем потенцијалниот пад на оваа свеќа до дното кое што ние го очекуваме. Седно за ќе поразговараме е техничка анализа на биткоин на дневен и неделен чарт на стандардните две на стандардните две основни да речам чартови кои што ги имаме со различни индикатори како што знаете и до сега. Со тоа што сакам прво да почнем на 4 часа за да покажам дека моментално овој пат кој што го гледаме е веќе надвор од Bollinger Bandот. Што значи дека наскоро ќе се вратиме назад. Тоа е едно од првите индикатори кои што се битни на краток рок. И ако е во текот на ноќта, до утре јас очекувам дека веќе бидеме внатре во овој Bollinger Band и нагоре. Со тоа што се ногиме на 16.700 негде моментално, но како што кажав на 4 часа едноставно е премногу мал и затоа не сакам да го анализирам, затоа што овдека имаме постојано промени. Со тоа што овој тренд кој што моментално го имавме овде, го преместив на долната граница и гледаме дека истиот е паралелен во оваа ситуација, која што моментално ни дава многу по-добра слика за тоа каде се наоѓа долната граница на овој триаголник кој што моментално го формираме. Со тоа што јас верувам дека се уште ќе се движиме во овој триаголник, знаете и сами дека најчесто потребни се 70% од триаголникот да бидат исполнети пред да можеме да излеземе на една или друга страна, најчесто тоа се случува така. Со тоа што овој триаголник не е во нагорна исклучува или надолна, значи врвот на самиот триаголник не е во надолен или нагорен терк, за да можеме да утврдиме на која страна би излегол. И гледаме дека моментално овој сегмент во кој што моментално цената се движи е буквално со најголем VPVR, односно имаме најголема зона на тргување во целиот овој сегмент, што практично прилика и представува средната вредност на овој триаголник. И нормално, ако се вратиме наназад, можеме да видиме дека ова движење, оваа триаголна формација е дел од целиот овој канал, кој што до сега е испочитуван уште од предходниот пат кој што го имавме со ЕФТ. Значи, гледате, овдека е буквално завземен целиот период од Тера Луна па FTX и надолу, со тоа што се уште се движиме во истиот канал. И до сега не гледам, да речем, некоја голема причина поради која што би се придвижили во една или во другата насока. Значи, она е ова. Ова е тој дел на... Значи, ако погледнеме на поголем чарт, знаете и сами дека секој bear market никогаш немаме ве корекција. Така, значи, самата корекција многу често се движи во
Можеме да видиме, потребно е време во кое што фактички ние добиваме своевиден стагнација на движење на цената, односно формирање на акумулациони поле, како што е во оваа ситуација, околу која што гледаме дека и во тоа време VPVR практично прави голем, гледе, значи огромен потенцијал имаме на VPVR во овој дел, каде што фактички ова поле ни представува момент во кој што цена да се движи хоризонтално, односно имаме вршење на така речена акумулација пред да се предвижува во следниот bull market. Можеме да го погледнеме истото и во 2014 година, после 2013 година, каде што е дори многу подолг овој период. Знаете, значи имаме предвижување на цената во еден, да речем, акумулационен квадрат, како што го формувавме тоа во нашата почетна анализа. И на тој начин имаме фактички, гледате, значи ова е она акумулациона поле во која што цената се движи, само да е направено соодветно, пред да испадне во следниот bull market, што верувам дека можеби постепено го формираме тој дел. Значи, како што оваа ситуација во два наврати имаме хоризонтално движење на цената, голема веројатност е дека и овдека моментално се движиме во таква слична формација во која што практично ќе имаме гледате, значи стагнација на цената и нејзино формирање на своевиден акумулативен квадрат, кој што исто така дополнително, нели, во овој дел барем, е многу наликува на самиот Вајков акумулација формација, со тоа што пак ќе кажам, значи ако веќе сме го утврдиле дното во ноември, кога имавме овој огромен пад на FTX, голема веројатност е дека сме во тек со онаа макроформација која што ја погледнавме и дека моментално оваа стагнација е само стабилизирање на цената која што некогаш може да трае и неколку месеци, како што е случајот со 2013-2014 bear marketот, пред да имаме предвижување нагоре, што е сосема нормално. Значи никој не очекува никакви големи потези и гледаме дека моментално имаме стагнација на пазарот. Значи мене ми е страф од потенцијален black swan event кој што може да потекне од таква ситуација како војна во Кина, Mt. Gox или Genesis, кој што може да бутне цената и понатаму надолу, додека за нагоре јас искрено моментално не гледам изгледи со оглед на фактот дека целиот свет моментално не е заинтересиран за криптовалути, што буквално го покажува апсолутното дно на еден bear market. Значи, ако сте биле барем во еден bear market, значи јас до некаде првиот го гледав само спекулативно, вториот на вистина го следев. Значи, во моментот кога целиот свет ќе изгуби интерес за крипто, може да рачунате дека на вистина се оѓаме најблиску до потенцијално дно на еден крипто bear market. Зошто е тоа така? Значи, во тој момент, ако се сеќавате кога разговараме за Вајков акумулацијата, е нормално. Значи, сите оние кои што се уште прават профит на шорт, кои што прават профит на паење на пазарот, едноставно гледаат дека веќе нема интерес. Колку помалку интерес има за шорт, колку помалку интерес има за цената и понатаму да продолжи да паѓа, толку повеќе овие големи играчи ќе сменат својата тактика и ќе почнат да се движат во обратен правец. Значи, тоа е нормална работа и пак ќе кажам. Значи, многу пати не само јас, туку и други техничари го кажале тоа, во моментот кога сите се најнегативно расположени на пазарот и највеќе не сакаат да слушнат за крипто, тогаш може да рачунате дека се ногеме најблиску до потенцијалното дно. И до сега тоа се покажало во два наврати, со тоа што ова ќе биде трет пат, затоа што моментално се што може да слушнете за крипто пазарот е само негатива. Тоа дополнително доаѓа и од сентиментот, значи ако се сеќавате, разговаравме за ова пред некој време, каде што буквално дојдовме до 0,5, значи 0,51 скор од 1 потенцијален, тоа е 50%, како да кажам, од досегашна количина за која што се разговара, одредам за крипто и биткоин во оваа ситуација, значи замислите 50% да е полн овој гејдж и тоа е огромна, огромно, како да кажам, влијание, односно интерес кој што се појавил на во оваа ситуација, значи кажете, имате Reddit, Twitter и ова е Bitcoin Talk, генерално целиот интернет. Значи во оваа ситуација имате 50% од максималните 100 кои што до сега сме ги имале, да речем, во предходните bear bull маркети, но на негативна страна, затоа што имавме FTX, имавме Three Arrows Capital, имавме Celsius, имавме Terra Luna и слично, со тоа што во оваа ситуација, значи добивме најнегативен можен сентимент за целата криптосфера, што уште еднаш покажува дека на вистина ваквата негативна расположеност на целиот свет во однос на крипто само дополнително ни покажува дека се наоѓаме на многу добар пат да оформиме дно.
гледаме на недолно ниво, дека се движиме нагоре, но гледаме дека значи, сигналната само што не преминала повторно под базичната линија, што може да представува дополнителен пад, но тоа е само еден индикатор. Гледаме дека сите други индикатори се неутрални. Тоа што моментално ви го кажувам, ако го споредиме овој дел со овој дел овде, значи само да видиме како прилика изгледа во тој сегмент, значи еве, тоа би било во овој сегмент овде. Гледате, RSI се движи хоризонтално. Во оваа ситуација имаме и самиот MACD практично нема определено движење, постојано е зигзаг. Значи тоа е во целиот овој дел. Гледате, значи нема ни големи спајкови во VPVR-от. Значи, гледате, буквално во целиот овој дел имаме неутрално движење на индикаторите. Истата ситуација и овде, препоставуваме, ќе провериме заедно. Значи во овој дел, доколку споредиме, во овој дел, значи, овдека, за момент, значи, гледате, во целиот тој период, RSI се движи од 30, па негде под 50, значи, целиот овој период нема никакви спајкови, гледате, VPVR, за разлика од овие спајкови овде, нема никакви големи спајкови, значи, нема оно големо предвижување нагоре надолу, единствено MACD можеме да видиме дека има соодветни бранови, но генерално RSI како најстабилен и како највеќе му е потребно на овој индикатор да се промени на една или на друга страна, гледаме дека е доста неутрален. Многу слично на тоа што моментално го гледаме овде. Значи гледате, буквално RSI се движи по оваа хоризонтална линија, не е како предходно овие големи корекции нагоре надолу, хоризонтална линија со тоа што и VPVR нема големи растови и падови, како што е во овој сегмент, во предходниот, кога имавме голем пад. И во оваа ситуација, значи, имаме на некој начин хоризонтално движење на целиот овој дел, посебно во последниот. Значи, гледате, VPVR, значи, не VPVR, VWAP. VWAP моментално се неутрализира. Гледате како само постепено се придвижува на кај нулата и се движи хоризонтално. Истата ситуација е и со RSI и со сток RSI дори во оваа ситуација, каде што и MACD имаме на некој начин неутрално движење. Нема како во овде, значи да се знае дека е во пад или во раст. Значи гледате како е блиску се една до друга сигналната и базичната линија, со тоа што веќе утврдивме потенцијално дно во два, три наврати, не во два, три наврати во овој дел, значи веќе три пати имаме утврдено дно. Со тоа што, нели, дали ќе одигра, како што се сеќавате, истата ситуација беше со DXY индексот, каде што имавме пет пати поред утврдување на топ, пред истиот конечно да изигра, ако се сеќавате, значи тоа го имаше во последниот дел на недално ниво. Значи само за да ви покажам дека некојаш потребно е време за овие да одиграат, еве во истата ситуација. Значи не пет, дури и повеќе. 3-6 пати сме утврдиле дно во целиот овој период, пред конечно да имаме масивен пат. Овдека имаме слична ситуација во која што веќе три пати имаме утврдено дно, пред може би конечно да би имаме некоја блага корекција нагоре, која што би не пренела во ова хоризонтално зигзаг движење пред да се придвижиме нагоре во следниот бул маркет, но како што кажав, значи, тоа е еден од оние најстрашни сегменти на исчекување кога ќе дојдеме до таков тип на зигзаг движење или пак на хоризонтално движење, каде што луѓето не знаат што да очекуваат, а индикаторите самите по себе се доста неутрални. Значи имајте во тоа предвид и се наоѓаме многу блиску до тој или можеби потенцијално веќе во него, каде што гледате сами дека еве и на дневно ниво гледате. Значи неутрално, гледате. Значи во оваа ситуација имаме комотно, не знаете дали се движиме во една или во друга насока. Гледате го моментално MACD. Значи имаме придвижување нагоре надолу, нагоре надолу, 4 пати промена на трендот. VWAP, гледате колку е само хоризонтален моментално. Значи како да се чека буквално што ќе биде следно на пазарот. Иако моментално Market Cipher ни покажува овој крвав дијамант што го гледаме овдека, но истиот не е тој макро дијамант кој што ни ги предизвикува оние огромни падови како што беше кој имавме тоа негде на почетокот овде. Добро, не е ни битно. Значи знаете дека некоја се случува да има таков голем, не тој беше на недолно ниво. Мислам дека беше овој само. Да. Не, не е ни овој, тоа е црвен X. Како и да е, на недолно ниво мислам да го имавме. Значи, тоа е оно од кој што треба да се плашиме, другите не се толку страшни. Е, овој голем дијамант, кој што ни го најави овој огромен пад, но стандардни дијаманти од овој тип, овие црвени квадрати, се нормални, каде што ни покажува придвижување во една или друга насока, каде што моментално добивме уште еден овде, но гледате, и после една свеќа некош може да се смени во обратна насока, така да и тоа не е показател. Сакам да кажам дека овие формации во кои што моментално се наоѓа, значи се наоѓа на средината од овој канал и на средината од овој триаголник.
нема никакви индикации за една или за друга насока. И индикаторите, и формациите, и на дневно, и на неделно ниво не покажуваат дека сме во некоја неутрална средина, каде што не знаеме точно како ми се придвижиле, дури и VPVR. Се ногаме буквално на врвот на овој рейндж, трейдинг рейндж. Што значи дека може да оди во една или во друга насока и истиот да представува или поддршка, или отпор на цената. Значи, едноставно мораме да почекаме да видиме како ќе одигра во однос на фундаменталните вести на пазар, затоа што техничките моментално не ни даваат главни јасни знаци. На месечно ниво, ви кажав, јасни знаци ќе биде кога конечно ќе го добиеме на MACD во оваа ситуација, овој премин нагоре, каде што сигналата ќе премине преку базичната, што е се уште далеко од тоа. Значи, се уште имаме на некој начин нејаснотија на пазарот и затоа во оваа ситуација мораме да почекаме да видиме што понатаму ќе се случи со пазарот. Значи, едноставно сега не можеме да разговараме за потенцијални позитивни или негативни знаци. Еден позитивен знак за кој што разговаравме претходниот пат ни е на вториот чарт кој што ќе разгледаме на неделно ниво со 4MAs и со Bull Market Support Bandот, каде што на RSI, значи, добиваме bullish divergence во кој што RSI се движи нагоре по оваа линија, додека самата цена се движи надолу во истиот тој период. Значи, тоа ни е класичен пример на bullish divergence, значи, затоа што имаме lower low, а на RSI имаме higher high. Во оваа ситуација со ваков тип на bullish divergence очекуваме промена на трендот во обратна насока, што ако погледнеме, например, на MACD, ни покажува дека за тоа има потенцијал, со оглед на фактот дека базичната е над сигналната линија и гледаме дека постепено се движиме нагоре со овие столбови кои што ни покажуваат силата на движење на овој бран, со тоа што сме далеку и од 200 неделната средна вредност и од bull market support bandот, што значи дека имаме потенцијал за движење нагоре, посебно со оглед на фактот да не заборавиме дека се наоѓаме на дното на оваа тренд линија која што уште од претходниот blow off top во 2017 година, гледате, значи ова го покажавме на претходната анализа, значи гледате како уште од последниот дел од blow off topот ни оформува тренд линија која што моментално беше дел од овој триаголник кој што ни го даде движењето нагоре за последниот bull market, а во исто време ни представува и поддршка на цената. Значи, гледате го, истиот представува поддршка на bear market дното во 2019 година, на пандемијата 2019-2020 година и дополнително сега моментално се наоѓаме точно на оваа тренд линија и гледаме дека истата е испочитувана повторно. 1, 2, 3, 3 пати до сега е допрена и ова е моментално четврт тест на оваа тренд линија. Ако оваа тренд линија успее да издржи, можеме да очекуваме солидно предвижување нагоре и ако истата издржи, верувајте ми, ова ќе биде еден од најдобрите показатели кои што ќе ги имаме за следниот bull и bear market, за тоа што гледате. Значи, веќе оваа тренд линија опфаќа два цели була и еден bear market, што значи дека оваа тренд линија на вистина ќе биде доста значителна во иднина, со оглед на фактот дека и овој пат ако успее да го задржи, значи да задржи биткоин цената и да утврди биткоин дно во овој момент, истата ќе биде многу битна и во следниот bull market, затоа што истата може да биде буквално и поддршката која што ќе имаме со цел придвижување во следниот bull. Значи, оваа тренд линија може да се покаже како доста битна. Е, сега, доколку се придвижиме на... Значи, овдека најбитно е на неделно ниво, затоа што во оваа ситуација, значи, ги имате сите најбитни работи во однос на bull market support bandот, 4MAs, како и предходниот обид за bull market, кој што би ни представило потенцијално дно, кое што моментално кореспондира со оваа линија, која што ни представува 400 неделната средна вредност. Значи, ако се сеќавате пред некој време, пред да дојдеме до овој сегмент, ви кажа дека 400 неделната средна вредност ќе дојде да биде буквално паралелна со овој предходен обид за bull market, кој што, ако се вратиме, како што рековме, на предходниот, значи, само момент, да го вратиме ова на макроанализата која што ја разговаравме, за да видите дека најлошата варијанта која што би можела да се случи во оваа ситуација на, значи рековме, на 12 месечни, она е engulfing свети која што ја имаме, значи гледате, оваа моментално ниво која што гледаме на 12 месеци е истото ниво која што моментално го гледаме овдека, значи која што е представено од претходниот обид за bull market, тоа е истата ова ниво која што моментално го гледаме овде, значи од овие две свеќи од blow off top,
и во исто време ни представува и 400 неделна средна вредност која што завршува точно на ова ниво. Затоа и велам дека потенцијален патот било каков Black Swan event би бил, барем според нас, значи ова е максимално најцрно сценарио според нас. Останува да видиме, како што кажав, самиот маркет е жива материја, но ова е тоа што ние го очекуваме да биде најлошата варијанта. Не гледаме дека има такви знаци, но секогаш мораме да го вземеме предвид. Според нас мислиме дека потенцијално дното е оформено, но знаете и сами дека дното не можеме да знаеме точно кога сме го оформиле. Секогаш, дури после одреден временски период, кога оние индикатори кои што нас се битни ќе се свртат во булиш, ќе знаеме со сигурност дека сме го отврдиле дното. Сега за сега, ако немаме следен Black Swan event, мислам дека ова уствари беше дното со FTX, но останува да видиме. Како што кажам, затоа и го држиме 20% од нашето портфолио за потенцијален следен пат. Исто така и овој макро канал, кој што го имамо уште од почетокот на самиот биткоин, значи од неговото постоење, гледаме дека моментално се наоѓаме точно на истата ситуација која што сме имале во 2014-2015 година, значи само излез благ надвор од овој канал пред да влеземе нагоре, како што имавме и два блоува в топли кои што беа над овој канал. Така да, во оваа ситуација, ова е сосема нормална ситуација која што гледаме, со тоа што на месечно ниво, че има 50, ова е 100 месечната средна вредност, која што би била потенцијално негде околу 13.000, како што гледам, ако веќе ја гледам оваа макроформација, која што била, верувам, сосема солидна поддршка, доколку цената падне под. Но не, останува да видиме, со оглед на фактот дека предходните, гледате, 50 месечната средна вредност во два наврата била дното на биткоин циклусот. Можно е да добиеме следно дно на следната месечна средна вредност од 100, но повторно. Тоа е некој пак Black Swan event, црно сценарио кој што не можеме да го разговараме додека не се случи. И следно, рекако ми ќе поразговараме за помошни чартови. Само неколку помошни чартови, да речем брзо да ги разгледаме. Првиот е, како што рековме, Rainbow Chart-от, кој што практично наликува на самиот овој канал кој што моментално го имаме, представен на логаритмички приказ. Ова се оние Bitcoin Growth Curves, кои што се представени со самиот Fibonacci секвенца, каде што гледаме дека моментално се наоѓаме на самото дно и дека до сега во некако наврати, значи сме имале секое приближување до овие плави и зелени линии наиздола, ни представувало апсолутно дно или апсолутно најдобра можност за купување на биткоин, што до сега гледаме дека уште од самиот почеток постојано биле испочитувани и моментално се наоѓаме дури и под овој чарт, што првпат се случува во целата историја на овој чарт, што е доста добро, уште еден показател кој што ни покажува дека на вистина се наоѓаме на практично апсолутното дно. Fear and Greed Index, ово е глобален Fear and Greed Index на целиот чарт, каде што моментално се наоѓаме на 27. Е сега, интересно е тоа што е доста флексибилен. Гледате, че во моментот кога добивме пат, во тоа беше ситуацијата со Terra Luna, сме дошли до 6. Значи гледаме дека во неколку наврати сме дошли до максимален страф и дека колку повеќе се наоѓаме во, гледате, колку повеќе се наоѓаме во тој дел од Fear, толку поблиску сме до апсолутно дно. Значи ако може да го споредиме претходното апсолутно дно со овој последен пат, буквално слично е на од ситуацијата со Terra Luna па до овој момент. Значи гледате, сите се портокалови и црвени, односно апсолутен страф на пазарот кој што моментално трае веќе долго време и мислам дека полека се приближуваме кон потенцијален крај на овој bear market. И уште една интересна работа, значи stock to flow model сите го отфрлија. Е сега, интересно кај stock to flow model е дека до сега, значи затоа што бевме многу близко до онаа цена која што беше предвидена со stock to flow model, истите постојано го, нели, го почитува. Тоа што моментално се наоѓаме под stock to flow model, значи сега, интересно е тоа што они го отфрлија затоа што не е максимално точен. Мораме да разбереме дека колку повеќе расте одредено добро, толку повеќе и неговата стабилност расте со тоа што немаме толку големи волатилни скокови нагоре и надолу. И биткоин, за тоа што веќе дојде до ситуација да биде и средство кое што има 1 трилион во маркет кап, нормално е дека неговите скокови и падови ќе бидат многу помали. За тоа што во оваа ситуација, ова што е пресметано со правичната волатилност на биткоин,
оваа ситуација веќе ќе треба биде сосема поинаку представена. И поради тоа јас верувам дека можеби Stock to Flow моделот ќе се покаже како точен со тоа што во оваа ситуација можеме да очекуваме не да биде над него, туку следните врвови да бидат, да речеме, до средината, до оваа средна линија која што имаме. Така да ќе се покаже за точно или не, останува да видиме, но верувам дека она што моментално го гледаме може да биде точно затоа што како повеќе се движиме нагоре во зрелоста на биткоин циклусот, така повеќе ќе се движиме под оваа линија и истата, наместо да ни представува blow off top над неа, ќе ни представува цел до која што би се придвижиле во потенцијален bull market. Зошто е тоа така? Затоа што ако се кевате, значи, апсолутниот врв пред тоа беше 70.000. Така, значи, дека до следниот халвинг, ако ние се вратиме на предходниот апсолутен врв, тоа е фактички, како што може да видите околу халвингот, ова е таа линија, буквално ни представува враќање до апсолутниот врв на биткоин предходно, со тоа што ако се придвижиме до следен blow off top нагоре, значи ако имаме во биткоин после самиот халвинг, тоа е една година до 2025 година, значи е, ова е тоа прилика, значи и логично е да се движиме под оваа линија и да бидеме во сосема солидна вредност на биткоин од некои 200-250.000, а при тоа да не очекуваме blow off top над него, затоа што како што кажавме, колку повеќе едно средство созрева, толку повеќе и можеме да очекуваме помал и профит и негова волатилност, да нема толку големи скокови, но да нема ни толку големи падови. Така да можно е Stock to Flow модел да се покаже и како точен со оглед на фактот дека ќе очекуваме само да се движиме околу него и ќе биде сосема солидно за следниот bull market. Останува да видиме, но нели, ова е нешто што ќе го следиме. И пред да завршам, значи CBBI индексот, кој што е моментално на 4 вредност. Ако се сеќавате, разговарахме дека претходните макро дна во 2019, 2018 или 2014-15 ни представува многу ниска вредност во оваа ситуација 3, во оваа ситуација дури 0, како што во оваа ситуација моментално имаме 4. Што значи дека и CBBI индексот веќе на неколку наврзени покажува дека се наоѓаме на апсолутното дно. 2, значи гледате, се наоѓаме буквално најниско што некогаш било овој индекс, а истиот кореспондира со најниските делови на цената која што ја добил биткоин во претходните bear маркети. Тоа е се што имаме за денес, се надам дека нашето видео беше информативно. Ќе напоменам уште еднаш, ова што моментално го правиме е со цел да ве едуцира, ова не е финансиски совет, значи земете го правите, направете собствена анализа. И ќе напоменам дека нашиот канал постојано пропагира за DCA со цел да го намалите ризикот за алоцирање на вашето портфолио во потенцијалниот bear market дно и на тој начин да добиете најдобра позиција за следниот bull. Ви благодарам на сите за поддршката, како и секогаш, продолжуваме и понатаму, секоја информација е добро дојдена, пратете ни или во порака или на коментар, ќе ја прегледаме и ќе ја доставиме до заедницата и нормално, како и секогаш, вие сте наша реклама. Значи, добра препорака од вас би била најдобриот начин на кој што може да го рекламираме нашиот канал понатаму. Како што може да видите, секој ден сме овде, ви благодарам. Продолжете понатаму да следите нашиот канал и се гледаме во следното видео. Поздрав од Криптогемиџи.